Третото прашање кое го надоврзувам на ова второ, а всушност е дел од прашањето ќе го упатам до вице-премиерот Кочо Анѓушев, се однесува на делот за гасификација и ќе го поставам од причина што всушност секој градоначалник во својата програма имаше доставено како приоритетен проект да му биде гасификацијата на градот. Во буџетот на Република Македонија 2018 значителна сума на средства се одвоени, односно еден од најголемите капитални инвестиции ќе биде гасификацијата. 2,2 милиарди денари за гасификација, односно 16% во споредба со 2017, па моето прашање е до вас, почитуван Анѓушев, следното. Дали гасификацијата е можеби најважната работа која треба да се превземе во решавање на овој горлив проблем на Скопје и неколку поголеми градови во Македонија, визави претходното прашање, и дополнително во буџетот 2018 се издвоени средства за гасификација, па ме интересира докаде и колку од територијата на Република Македонија ќе може да се гасифицира со тие предвидени средства. Ви благодарам. Во однос на гасификацијата, поврзано со претходното прашање, едно од најважните прашања и ние затоа, точно како влада, оваа година во буџетот на Република Македонија детерминиравме 2 милиарди 234 милиони денари. Битна е бројката, па затоа и ја запамтив, или таа е точно 16% повеќе од тоа што било претходно детерминирано. Но тоа не се само пари кои што ќе бидат искористени за гасификација. Тие 30 и нешто, 35 милиони евра точно, значи кои што се детерминирани во буџетот на Република Македонија, се само поддршка, односно домашното учество за кредитот од Дојче банка, кој што е 90 милиона евра, со кој што треба да се направи гасоводната мрежа во Република Македонија. Гасоводната мрежа во Република Македонија денеска е само една цевка која што е од Бугарија, од близина на Кюстендил, нели, и мине преку Куманово, Кратово, Крива Паланка и доаѓа до Скопје. Тоа е денеска гасифицирано во Македонија. Сега се гради гасоводна мрежа која што треба да направи еден крак према Тетово, Гостивар и тој регион и друг крак да оди доле према Источна Македонија, Штип, Струмица, но и да заврши истиот тој во Неготино и Битола, значи да направи еден круг. Првата цел е таа гасоводна мрежа. Сега имаме една малце специфична ситуација да овој второво градење е во рамките на македонски енергетски ресурси, која што е 100% во државна собственост и таа се уште не е гасоводна мрежа, само цевки се, низ нив нема газ, а за да стане гасоводна мрежа треба да се приклучи на претходниот цевковод кој што е на Гама, собственост на Гама, а таму собственоста е мешовита помеѓу државата и помеѓу МАК Петрол. Точно тоа го решава, или точно тоа е еден од проблемите што го решава Законот за енергетика, каде што вика дека мора да се направи unbundling, значи разграничување на собственоста или на дејноста. Значи МАК Петрол е веќе разговарано со менаџментот, има согласност да излезе од собственоста на цевководот и со тоа ќе постигнеме да тој цевковод стане 100% во собственост на државата и тогаш лесно ќе го споиме, значи Гама гасоводот, лесно ќе го споиме со цевководот на Мери, ќе стане тоа една примарна мрежа за газ. Таа примарна мрежа за газ ќе има задача да донесе газ до секоја општина, односно или до секој индустријски капацитет. Од тука натаму Законот за енергетика детерминира дека може секоја општина да донесе посебна одлука дали сака сама да инвестира во дистрибутивна мрежа во општината или тоа да го направи со јавно-приватно партнерство. Новиот Закон за енергетика, кој што, почитувани пратеници, ќе дојде пред вас на почетокот на следната година и ја ве замолувам да го поддржите и ве замолувам, значи, по него да расправате. Тоа е закон кој што решава многу овакви проблеми, а посебно проблемот, значи, на гасификацијата. Значи, кратко речено, прво мораме да направиме една примарна мрежа, тоа е инфраструктура, која што ќе донесе газ до секоја поголема општина и за тоа се одредени средства и тоа ќе се направи и тука ќе бидеме посветени, значи интензивно да градиме, а после тоа мора во секоја општина да се направи дистрибутивна мрежа за да тој газ дојде до секое домаќинство. Значи не постои
во Западна Европа или во развиениот свет да вие трошите електрична енергија таму каде што има достапен газ за грејење на топла вода, за готвење, за загревање. Затоа што, сосема кратко, не само од еколошки аспект, него и од енергетски, од ценовен аспект, ако вие гасот го користите, да речеме, за правење на електрична енергија, а после таа електрична енергија ја носите во домаќинствата, па со таа електрична енергија се загревате или готвите или не знам, греете топла вода, се едно што и да правите, од сето тоа вие од енергетската моќ на гасот користите не повеќе од 50%. Додека тој газ за истите тие намени го користите во домаќинствата, тогаш неговата искористеност е 97-98%. Значи не само од еколошки аспект, него и од енергетски аспект, и од ценовен аспект е тоа исплатливо, и од аспект на енергетска ефикасност. Значи, практично тие две решенија, решението на екологијата и решението на енергетиката се меѓу себе компатибилни. Само треба да ги ставиме во рамки кои што треба да кажуваат здрава логика и здрав разум. И од економски аспект, а и од аспект на заштита на човековата околина. Ви благодарам за